Пеперо 40 динара, 35 е купен, 40 се дава. А нешто крале ми на вагите, да знаете. Това да го знаат сите грегнани. Цел народ да знае. И така. Крадете ли? Крадаме обовезно, да се гледат што взимат и как взимат. А јас сакам да дам 60, ама нејкет, мора да се кали 40. Ќе му взимам 5 кило од картон да го боле главата, да знае. Да му излезе и верувам многу по-скапо. Е така.